Потрага на министерот во одморалиштето Перен мозок е најновата претстава што за гостиварската публика ја подготви екипата на Театарот Дунек. Премиерата на комедијата е закажана за во петок на сцената на Центарот за култура Асном. Претставата се подготвуваше изминатите три месеци, период во кој младите актерски надежи на Гостивар имаа време да ги совладаат предизвиците на новите улоги. Како што велат, ова е комедија која донесува приказна од реалниот живот и ќе ги насмее сите возрасти. Јас сум Теодора Вуческа и во оваа претстава го играм ликот на Маца. Во оваа претстава случувањата се случуваат во одморалиштето Перен мозок и, односно, Петко, тој е работник и доаѓа таму и го бара министерот Торбаков, но прави многу збрки и после испаѓа дека сите парови во одморалиштето ќе бидат скарани меѓу себе. Јас сум Станимир Трпески и ја играм улогата на министерот Торбаковиќ, кој што е министер за транспорт и врски. Неговиот лик е доста интересен затоа што пред сите тој се претставува како многу богат и многу, по нашки кажано, чалам човек, а всушност кога ќе му се прикаже некоја закана, тој всушност е многу плашлив и на некој начин има карактер на маче, да се рече. Јас сум Виктор Анџелковски и во оваа претстава ја играм улогата на Петко, носечката улога, тој е снабдувач во детски јасли, кој бара потпис од министерот за да се пушти шлеперот од границата, за да дојде со инвентарот од градинката, која треба да се отвори во понеделник, но бидејќи не ме пуштаат, јас правам многу сплетки и компликации. Сум Драгана Богоевска и во оваа претстава ја толкувам улогата на Роза, жена на Петко. И во суштина сум многу нервозна во претставава. Здраво, јас сум Теодора Матеска и во оваа претстава толкувам улогата на чистачката Петкана, која што сака да биде рок ѕвезда. Претставата се подготвуваше скоро три месеци и подготовките беа многу интересни и сѐ ни беше забавно. Јас сум Ивана Мерџановска и во оваа претстава ја толкувам улогата на познатата оперска пејачка Милка Магареска. Јас сум Емилија Танасовска и ја толкувам улогата на докторката во одморалиштето Перен мозок. Претставата е прекрасна, бидејќи сум прва година тука. Здраво, јас сум Марија Пандиловска и во оваа претстава сум задолжена за улогата на Вера, односно рецепционерка во одморалиштето Перен мозок. За мене претставава е навистина посебно искуство, затоа што пред сѐ е една прекрасна комедија за возрасни, која што има сериозен текст и опфаќа навистина секојдневни случки. Така што на сите би им препорачала да дојдат и да не гледаат. Јас сум Константина Јурковиќ и ја толкувам улогата на директорка во хотелот Перен мозок, која се грижи сите работи да се одвиваат добро во хотелот. Јас сум Филип Веселинов и во оваа претстава ја играм улогата на рецепционерот Максим. Јас за оваа претстава очекувам голем успех, бидејќи сепак е претстава која може да се случи во вистински живот, не е бајка или Јас сум Иво Дамјановски и ја играм улогата на професорот Цапар, од кој сите се плашат, а тој се плаши од неговата жена Маца. Очекувам сите да дојдат и да ја гледаат оваа претстава, пошто е одлично искуство. Јас сум Живе Ристовски и ја толкувам улогата на Коста, кој е маж на познатата оперска пејачка Милка Магаровска. И од оваа претстава очекувам преголема публика и многу аплауз. Потрага на министерот во одморалиштето Перен мозок е во режија на Ѓорги Нешковски. За музиката, осветлувањето и сценографијата се задолжени Александар Нешковски и Виган Демири. Театар Дунек ја донесува претставата во соработка со Центарот за култура Асном и со поддршка на Општина Гостивар. Премиерната изведба во петок навечер е со почеток во 20 часот.